Пред една недела, колегата Сергеј Варошлјев во својата емисија Мода искритикува наша модна блогерка, блогерка чиј профил е јавен и во кој може да видите од се понешто. Токму таков се најде во рацете на Варошлја, овој пат на остра критика. Од 1 април. Не е комбинацијата лоша, нити кошулата е лоша, нити панталоните, нити наочарите. И морам да кажам дека е се у тренд, освен тој панаѓур позади неја. Повторно се сликало, многу и се бендисало, дефинитивно комбинација ви се погодила за во песок со позади језеро или море, што и да е, али повторно не е акцентиран модниот деталј кој што е во моментов сериозно битен. Наочарите не се акцентирани и не е акцентирана таа прекрасна кошула за жал. Овдека што нуди? Чаша вино, самата себе, седната во гарнитура и во софа со раката позади. Значи, ова не ми е мене ништо тука модно, освен црвената боја што е у моментов трендинг. Смела комбинација, помаранџесто со црвено, сакам да бидам манекенка. Али успешна е комбинацијата овдека. Критика на која не можеш да останеш имун. Критика со која треба да знаеш да се носиш, но и да ја прифатиш. Имаше работи кои што сметам дека е во право, останатите, ке речам, дека и ме насмеа. Од типот на коментарот сакам манекенка да бидам, јас никако не сакам да бидам манекенка, ниту сметам дека имам предиспозиции за да бидам манекенка. Општо е познато дека македонскиот народ е народ со мисла. Мисла со половичен став, став под секое прашање. Кога ќе кажам се критикува, тоа да биде основана критика, да не биде како што ние сакаме да кажеме хејтање, туку да тоа што ќе го кажат да држи вода и да има зашто е кажан. Да не биде само затоа што е негово мислење, конкретно на Сергеј или на било кој. Даниела Ѓуревска е модна блогерка и дизајнер, урбана девојка која знае да ги носи одликите на една дама. Дух кој креира и кој го разбира модниот свет. Колку за неа Сергеј Варошлија е компетентен за коментар кога станува збор за нејзините фотографии. Сметам дека и тоа што го кажа повеќе беше критика кон фотографијата, содржината на самата фотографија отколку на тоа што јас го носам. Кошулката која што му беше омилена за коментирање е мој дизајн. Не се плашам од критика. Сакам да ме критикуваат, имам доста добивано коментари од девојки кои што ме следат, кои што на вистина им се допаѓа не само мојот Инстаграм профил, туку и блогот. Дали ти пак го следиш Сергеј Варошлија на Инстаграм? Искрено да бидам, не го следам Сергеј. Која е причината? Па, нема да издвојам. Јас ја почитувам неговата работа и ќе се задржам на тоа, неговиот Инстаграм профил. Во ред ни кажа дека не го следиш Сергеј Варошлија, меѓутоа еве го отворивме неговиот Инстаграм профил. Па ете и ти да го разгледаш, да видиме од обратната страна како ти би го оценила неговиот профил. Па, доста е експлицитна содржина. Жеби и заради тоа него следам, па ќе кажам, јас го почитувам него како артист. Име некоја сега можеме да одбираме. Може би од последниве има нешто кое што ти би можел да го искоментираш? Ми се допаѓа фотографијата. Ми се допаѓа и аутфитот, како што кажа, црвена боја е во тренд. Па, многу солидна четворка. Бојата на коса веројатно често ја менува. Може би јас, што знам, оваа комбинација не ми остава некаков посебен впечаток. Во склад се боите. Какво цена би дала од 1 до 5? Па, може би тројка. Интересна стрит стајл слика. Оцена солидна тројка. Критика на квадрат. Сергеј Варошлија и модната блогерка Даниела Ѓуревска. Ударот е возвратен. Ретко кој има храброст да искоментира, но во овој случај Даниела немаше влакна на јазикот.